Благодарам, професорка. Дојдем од фирма која работи безбедност и здравје при работи, инако сум стручно лице за безбедност и здравје при работа. 5 години поминаат како почна да функционира законот. 100% на ризик. Еден ден, будејќи се, викам, што правиме да дуѓе? Што правиме? Погледнувајќи моја проценка, како јас сум изработил, и викам, стрес? Па зошто? Па како во ова обштество, кај што моментално ние живееме, го оценуваме стресот? За да напишам ова тема и да направам ова истрага, ме потикне на минарадна конференција во Хрватска, во Патија, каде што стресот беше целосно обработен на некаде околу преку 60 труда. И таму се дискутираше за стресот. Верувајте ми, цела бивша Југославија размислувала на исти начин како што размислував и јас. Тогаш гледам дека, стари, сме работали погрешно. Дека ова појава, која ни се јавува во последно време, треба и тоа како добро да биде обработена, за да на крајот сите ние бидеме заштитени. Што представува стресот? Има многу дефиниции, ама страшно многу. Една која мислам дека најмногу прилега што знаше да работи, дека тоа е, внимавајте, внатрешна, субјективна, односно интерпсихичка состојба која представува реакција на стресен настан или нека негативна појава. Ти се значи со напнутост и така натам, и така натам. Тека кажам пак, имате многу дефиниции. Прво, што е многу важно при стресот? Премногу е индивидуален и субјективен. Секој човек не реагира исто на исти настан. Секој од нас појавата на било која неприродна појава прифаќа поинаку. Може да биде позитивен и негативен. Или некогаш кога имаме стрес, ќе се забрзаме да завршиме некоја работа побргу, меѓутоа некогаш таа веќе ни станува толку големо товарување да оствари едноставно организмот пука. И се појавуваат симптоми и последици на стрес кои се исто така индивидуални. Професорка на многу подобро знае дека се кине таму кај што најдеме. Така да не можеме да кажеме дека стресот кај секој човек се манифестира на исти начин. Ова е една крива каде што точно е дефиниран што значи позитивниот стрес во однос на ефикасност. Значи, во првиот дел имаме поголема ефикасност на работа, меѓутоа понатаму веќе како се зголемува нивото на стрес, ефикасноста на работа дефинитивно опаѓа. Како да го дефинираме професионално стрес? Прво, да видиме кои се факторите на стрес. Дали може да биде тој секогаш е врзан со работата, или може да биде врзан и околината, местото каде што живееме, настаните кои ни окружува. И баш поради тоа, размислувам дека она што ние го правиме, може би не е добро. Професионално стрес го дефинираме како инкомпатибилност на индивидуата и незината работна средина. Тоа значи дека она што го работам во одреден момент, јас всушност не можам да го прифатам како такво и мојот организм реагира на она што ми се јавува како негативна појава. Како најчести стресори, психосоциални фактори, организација и менеджмент во предпријатието, условите на работното место, недостаток на самостојност во работењето, обемот на работа, структура на работните активности, меѓучовечките односи, недостаток на перспектива и можност за напредување и така натаму, и така натаму. Дали мобингот може да биде стрес? Како еден од причинителите на стрес, мобингот може да биде. Затоа, кога зборуваме за проценка на ризик на работно место, мобингот ќе ни биде проблематичен кога ќе го оценуваме стрес. Бидејќи мобингот може би се врши на поединец, значи ние можеме да ги генерализираме работи. Од каде протекнува проценката на ризика? Законот за безбедност и здравје, член 11, знаеме, секој работодавач може да изготви изјава за безбедност и проценка на ризик на работно место. Правилникот за начинот на изготвување изјавата за безбедност точно е дефинирано во него што и кои параметри треба да ги оценуваме. На стадот го нема, меѓутоа во правилникот јасно е напишано дека таму треба во проценката на ризик да ги истражиме кои се психосоциалните фактори, меѓу кои пишува стрес и монотонија на работа. Значи, мораме да го направиме, мораме да го платиме во проценката на ризик. Поради тоа направив едно блиц истражување, односно анализа. Беа платени 47 компанијите што се извршени веќе проценки на ризик,
Во нив учествувале 19 овластени правни лица од безбедност и здравје при работа, 12 овластени здравствени уставни по медицина на труд, попаднали се некаде околу 492 работни места и најчесто применувани проценка на риск и работни места беа она што стамно кажуваме, фамозната матрица 3 по 3, кини, матрица 5 по 5, БГ, ОКСАС, ПИЛС, АУ. Значи имаме широк спектар на методи за анализа на ризик. Што добивме од анализата? Значи, кога ги следиме работните места, кај кој оценувам стресот? Стресот оценувам кај 92% од работните места. Значи, кај 8% се сметало дека на тие работни места можност за појава на стрес нема. Ако ги гледаме само работните места во администрација, на тие проценки на ризик, гледате дека 99% од анализираните работни места, административни, кај нив е оценуван стрес. Најчесто стресот не е оценуван кај секретари и што ја знам, некои други административни работи. Кај тие административни работни места, 52% стресот е дефиниран со зголемен ризик. Најчесто, тоа е кај реководниот кадар. Секогаш е пишано, стресот е зголем. Односно имаме зголем ризик од стрес. Без при тоа буквално да анализираме кои се причините за појавата на стрес. Односно кои се стресорите кои го предизвикаат тоа, таа појава кај административните кадри, за да нивото на стрес биде покачено. Најчесто мерки кои се пропишуваат во проценки на ризик, тоа е почитување на работно време, почести одмори, обука за намалување на стресот и практикување на техники за релаксација и слично. И се поставува прашањето, дали ова не го работат колегите наши кои што оценуваме проценка на ризик? Дали овие мерки уствари не се почитуваат? Неголемиот дел се почитуваат. Меѓутоа по автоматизам, кога ќе видиме раководно место, качи го стресот и ние сме мино чисто. Се поставува неколку прашања. Дали се ова е реално, што го оценуваме? Дали реално се анализира ризикот од стрес, особено кога знаеме дека стресот е индивидуална реакција? Дали е производ од животна или работна средина? Дали е производ од социјалната состојба во која сме? Дали проценката на вработени сме ги виделе симптомите на стрес или пак нашето прашање на чек-листа само напиша дека има стрес на работно место? Ако работим нели со чек-листа, ги прашуваме вработените дали имате стрес на вашето работно место. Тие што работа знаат дека нема некој што нема да ми одговори дека нема стрес. Сите сметаат дека има стрес на работното место. Или пак може би само сметајки дека менеджерањето стрес на работа сме заклучили дека има зголем стрес. Дали предходно споменатите методи за проценка на ризик овозможуваат сериозна анализа на стресот? Дали со тие методи кои ги видовме, ние може да кажеме да, може да дефинираме ниво на стрес? И дали воопшто треба да го оценуваме стресот на работното место? Ова последно сигурно дека мораме, бидејќи е ставено во правилникот, и ако тоа не е некако наведено, постои можност дека некој ќе ни ја врати проценката на ризик на доработка, за да се до тоа го издефинирам. Во најголем процент при стресот, нели како штетно се анализирам во самата документација. Анализата на стресот е премногу субјективна и без согледување на реалните состојби на работното место. Значи, на што ви го кажав дека дефинитивно, ад хок, нема раководен кадар без зголемен стрес. Мерките кои се предлагаат се несоодветни, најчесто веќе применети кај работодавачот и не даваат конкретна слика кој е стресорот и како да се намали неговото влијание. Стресот се зема како ризик на работното место и на места каде работат повеќе работени, без при тоа се зема стресот дека е индивидуално појава. Едноставно, ако имаме 5 луѓе на едно работно место, треба да анализираме сите 5 како реагираат. Може би некој порано реагира, некој подоцна, некој може би воопшто не реагира. На некого кој ќе му викнеме, овде му влегува, од другата страна му излегува. На друг ќе го погледнеме само и тој веќе е стресен. Поради тоа, ќе треба да ги видиме другите заклучаци,
кои се најдобро прифатени, и проценителите најчесто нема доволно време и средства да навлезат во суштина на анализата на стресот и стресорите како појава во компанијата. Особено откако донесе верувателни правилникот за како беше тоа за висина на трошоците за 35 евра, ако некој седи да оценува стрес реално како што треба, нека да ја разговараме после ова колку се трошоците за анализа на ова. Можни решение. Проценката да се одвива преку оценување на влијанието на можни стресори. Значи, да видиме кои се тие причинители кои може да донесат до појава на стрес. Значи, можеме тоа таа ситуација да ги користиме и овие постоечки методи кои ги напоменав, меѓутоа да ги опфатиме сите можни стресори кои се јавуваат на работното место. Оние претходно што ги спомнав и некои дополнителни. Или пак другата, анализата на стресот на ниво на компанија, да се опфати целата компанија, да се види дали менеджментот е добар, дали во суштина има можност за појава на стрес, има посебни прашалници и понатаму да се навлезе во суштината на причинителите на стресот и да се бараат соодветни мерки за анализа не на стресот, на стресорите. Тие ли се битни, тие се причинителите за појавата на стресот. Една од добрите методи кои се користи за ова е ОСИ, односно индекс на професионален стрес. На интернет многу лесно може да се најде, меѓутоа тоа е толку многу обемно, толку многу одвоено за посебни професии со одредени прашалници. И затоа реков дека времето кое би имаме за сето тоа за целата таа анализа е многу мало. Кои би биле според мене мерки за подобрување, значи не може да биде тоа што треба право. До едукација на лицата почествуваат во процента на ризиците на работното место. Значи, стресните лица за безбедност и здравје при работа, докторите по медицина на труд, за нови методи и техники за утврдување на стресорите и стресот, подигнување на свеста кај популацијата за потреба од рано откривање на стресот и можни последици од неговото влијание, промена на техниките и методите за анализа на стресорите и стресот, поголема вклученост на лицата задолжени за човечки ресурси во целиот процес, бидејќи во трудот има еден пример, може лесно да го прочитате. Ако едно стручно лице за безбедност и здравје при работа, кој оценува стрес, му дадеме работна задача која никогаш не ја видел во живота, на пример еден технолог кој работи текстилна индустрија и го пуштиме во рудник. Тоа за него е страшно стресно да го оцени ризикот на тоа работно место. Тоа мора дополнителна енергија, дополнителни ресурси да користи, а дали ќе биде тоа така како што треба или нема да биде така како што треба. И ослободување на стегите за дефинирана цена за проценка на риск по работно место, бидејќи реалната цена за сериозен пристап и анализа на стресот како штетност бара многу повеќе време и ресурси. Особено, ова го кажам за компании кои што стварно сакат да го направат тоа. Зборуваме за поголеми компании. Помалите можности нема да го бара тоа. Меѓутоа, ние сме должни да им кажеме дека и кај нив истото може да се појави, а сето тоа да биде рефлектирано на одреден начин. Сликава на крај кажува, мислам доволно, дали ова ќе е слично или имате некој може би друг стресор кој е на вашето работно место. Благодарам.